Почнаа да се остваруваат предвидувањата на службените лица од Гранична полиција, дека со првото затоплување ќе се размрдаат илегалните преминувања на бегалците и мигрантите кои презимија во Грција. Од јужната граница за само неколку дена успеале да преминат над дваесетина лица, но за краток период беа фатени од полициските службеници. За жал, седумина од нив завршија со повреди во сообраќајна незгода која се случи на влезот во Струмица. Пред два дена, при контрола на патничко возило на автопатот од Гевгелија Скопје во близина на селото Удово, полицијата открила група од 15 мигранти, меѓу кои седум лица и едно дете од Ирак, пет лица и едно дете од Сирија и едно лице од Пакистан. Мигрантите биле во автомобил со велешки регистарски ознаки. Возачот побегнал кој ги превезувал мигрантите, а крајна цел му била северната граница, односно да ги остави пред српската граница. Полицијата тврди дека табличките на возилото биле од друго возило и биле пријавени на 31 јануари годинава. Грција е една од главните места преку кои што мигрантите влегуваат во Европа, посочуваат по завршувањето на Балканската рута и договорот меѓу Европската унија и Турција од март 2016-тата, бројот на лицата кои пристигнале во Грција преку источниот дел на Средоземното море значително е намален. А рутата од централниот дел на Средоземното море од Африка кон Италија станува голем пат за влез кон Европа. Податоците од УНХЦР покажуваат дека 2016 година во Италија преку морски пат пристигнале околу 200.000 лица.